Цветанка, за една минута кратки одговори на вашите три прашања. Првото, не говорите вистина, 400 тони не се откупени од Далија Табак. Понатаму поставивте прашање кој е крив. Веројатно да беше еден ваш колега, ќе ве упатеше дека треба да го преформулирате прашањето во Мицковски да одговори кој е крив. Е па вие кажете ми мене кој е крив ако не се криви тие кои што вие ги посочивте. Еве во примеров, јас да не ги кажувам кои се, заради тоа што некој тука можеби ќе побара процедурално зашто спомнувам имиња на луѓе кои што не се тука. И поставивте прашање што направи државата. Еве јас ќе ви одговорам, ништо не направи државата, затоа ќе имате и во четврток протест, затоа имавте досега три протести, овој ќе ви биде четврти. Еве повторно ве повикувам, побарајте го барањето од Здружението, од Сојузот на здруженија за тутунари, од 13.2. испратени до парламентот. Таму има барање за линеарна субвенција за килограм тутун од околу 90 денари, каде што е наведена програмата, каде што се обезбедени средства за овие средства да се обезбедат. Така да ве молам без празна реторика, туку конкретно за да ги завршиме работите како што треба. Благодарам.